Наместо како лекар да се грижи за здравјето на граѓаните, кандидатот на СДСМ за градоначалник Сашко Николов се грижи за бизнисот на фамилијата, рекоа денес на прес од ВМРО. Сакајќи да ја спаси фамилијарната компанија од стечај, докторот Николов се насочува кон функцијата градоначалник. Иако веќе беше советник, па сега е пратеник, не сме слушнале ниту еден политички став на докторот, кој отвара дилема дали е способен да премине кон следното политичко скалило градоначалник. Почитувани сограѓани, наместо тој, како медицинско лице, да препорача на својата партија дека инсистирањето за предвремени избори ќе предизвика не само револт, туку и колапс на локалниот здравствен систем, тој ладнокрвно ја прифаќа кандидатурата и бескомпромисно влегува во еден опасен циклус. Нудиме одговорен, способен и чесен кандидат кој досега се докажал и како лекар, и како политичар, но и како човек, возвратија од СДСМ. ВМРО-ДПМНЕ е свесен дека кандидатот за градоначалник кој што излегува од редовите на Социјалдемократскиот сојуз го има целосниот капацитет да ја обавува функцијата градоначалник и тој е докажан професионалец и во неговата област, но тој веќе има и неколкугодишно искуство и како советник во општината, што значи тој ги познава работите од делокругот на работа и на градоначалникот и од ингеренциите на општината. Затоа сметаме дека ние како партија и овој пат нудиме вистински кандидат за градоначалник,